Добро утро, добро дојде. Или добро Здраво, ден, Роби. Здраво. Ти си гледачка кога можеш здраво Македонија, кога ти дозволува. Да, кога можам, да. Кога ти дозволува времето, така да отприлика знаеш како. И колку жесток народ имам посправат муаве цело време со тоа. Ти никош не си сам. Да. Супер. Мило што ти се допаѓа, затоа и мислам дека се договоривме за пола минута вчера за да се видиме денес. Да, затоа што види, мене се ми се допаѓа што е продукција на телевизија македонска. Не ми се допаѓа тоа што има хипер турски серии и што има глупости. Се што е продукција, што е телевизиска продукција македонска ми се допаѓа, затоа што мора да се продуцира. Отивака изгинавме со турските серии. Тешко боја ми, да. Затоа и имавме нешто ново кој што стартуваше од минатата недела и ќе морал очигледно да се поработи за тоа, барем такви промени се секогаш добродојдени и не може нештата да бидат исти, нели? Да. Секогаш. Сега, освен со работата, имаше нешто кај тебе, сад не знам да кажам актуелно, тоа е семена трагедија, да кажам, несреќа, нека биде до толку нека не биде трагедија, бидејќи сите сте живи и здрави, ама имаше една несреќа. Сега, на Весник текнува да организира хуманитарен концерт за собирање на средства за своите родители. За што конкретно се работи? Добро, значи вака, јас сум не се да зборувам, ама јас сум да речеме исклучително познат хуманитарец кој што помагал на илјадници други луѓе, вклучително и детска клиника со опреми, со фасада. Еден гледач спомна кога кажав дека ќе бидеш гостинка, дека твоите се чести посетители на Црвениот крст претходни дека Црвен крст, СОС детско село. Значи јас како лик многу имам помагано, сум организирала хуманитарни, јас реков вака, кога јас можев на непознати да помагам, тогаш ќе помогнам и на моите родители. Оти што се случува? За волја на вистината, ние малку ја изгубивме совеста и свеста за хуманитарни акции, малку се изгубивме во дневно политиканство, го живееме во лажни вредности, морални вредности, изгубивме рол модел, некој кој што ќе ви даде. Зборувам за јавен лик, не зборувам за политичари, они се платени за тоа и тоа не ме интересира. Така е. Значи, зборуваме за јавен лик кој што може тоа да го стори и со ова јас сакам само да дадам порака дека мора да го подигнеме нивото на свеста за хуманост. Оти што се случува? Вие кога барате донација, било да е тоа за пожарена куќа, оти нас не се случи семејна трагедија, изгоревме до пепела, 20 жива глава спасивме. Може би тоа требаше, знаеш како јас гледам на работите. Кога доаѓа лошо, само отвори вратата, нека оди. И има и други кои што доживуваат своји семејни трагедии, но реално ние треба некако, како луѓе, како индивидуи, да ги натераме оние кои што се во состојба да помагаат, да почнат да помагаат. Дали ќе извојуваат од својот профит, дали не знам, има една сјајна идеја Савана, туристичката агенција вели од нашите туристички аранжмани да извојуваме од 5 до 10%, нас тоа ништо не чини, а вика на годишно ниво ќе се собере извесен фонд за оние кои што се ранлива категорија. Значи, постои волја во нашиот народ тоа да се стори. Она што јас сакам да го направам на 11 ноември, во универзалната сала, затоа што тогаш имаше слободен ден во универзална сала, е убав ден понеделник, затоа што музичарите, односно моите пријатели, кои што практично тие ме натераа да го направиме ова, не може да бегаат, имаме тезги, имаме настапи, и тој беше ден слободен во универзална кој што ми го дадоа и практично универзална сала ми ја даде, ми дозволи таму да концерт градоначалникот на град Скопје, на кој што сум благодарна, Коце. Значи, тој ден е прекрасен понеделнички. Прво е како почеток убаво, второ не може музичарите да ти бегаат навака натака. И просто сакам со овој хуманитарен 11 ноември да почне нешто што се вика за оние, да работиме за оние за ранлива категорија. И секој еден кој што понатаму ќе има потреба, тоа треба да се стори. Оти не се само на социјалните мрежи сите сме херои позади тастатура и ние ќе лајкнеме, Ќе шернеме, значи живееме за лајк и за шер, катастрофа. Ако ќе излезеш да се бориш на фронтот за да собереш известни донации или било што,
тогаш е многу тешко. Исто така, мене ми пречи оној говор на омраза генерално што се случува, особено на Твитер, тоа е на таква озборувачка социјална мрежа кај нас во Македонија. Значи сите се они многу паметни, а не излегле две работи да направат во својот живот. Значи херои позадите статура, особено тука, колку сакат има. Па уште ќе ти солат памет, па уште ќе те навредуваат, па не знам тебе како ти текнало, не ти е срам да организираш хуманитар, и тоа, но тоа се некои 2-3%. И јас што правам, јас или им укажувам и потоа не им дозволувам не дозволувам да разговарам со нив, ниту пак да навлезам во некаква дебата, затоа што губење енергија. Јас сум ја сватила работата во јавната професија. Не треба сите да те сакаат. Но има една работа. Треба да се бориш да те почитуваат. Да те почитуваат, точно. А инаку мене може да не ме сакаш и да ме сакаш, мене може да ме... Ја имам екстремни фанови и имам екстремни хейтери. Значи, супер. И тие мене ми држат баланс. Но, реално, мене ми е окей така. И се, кога го правев ова хуманитарниот, морам да ти кажам дека сите сами се јавија, сите сами се понудија, Калиопи, Каролина, Елена Ристевска, Горила продукција, кај што се Тамара, Димитар, Тијана ќе дојде. Имаме стендап дел кај што ќе биде Тони Михайловски, Сашко Куцев и Никола од Охрид. Вчера ми се јави Никола дека сака и тој да учествува, тој е исклучителен стендап комичар. Да. Мој колега глумец во Охридскиот театар. Нокаут, Бени нон-стоп, кои беа други, овие Горила продукција, децава ги спомнав. Тие се Магдалена, Тамара е таму, Димитар, после Дарко Илиевски. Дарко Илиевски е таму, да, исто така. Значи има многу, сигурно да, има една 15 учесници и се врвни. Значи, сите рекоа една работа. Ти, кога нас ни требаше подршка во нашите кариери, ти без збор тоа го направи. Значи, овие луѓе кои што јас ги имам како своји од естрадата, се исклучително воспитани и почитувачи на дело. Кога кажав, ете, вака меѓу мои пријатели дека ти ќе бидеш тука гостинка, дека темата отприлика што е, се има некои нејасноти, вели, добро, куќата на мајка и татко е, тие таму живеат или Весна живее со нив? Значи, како младце да им е нејасно. Тоа е семејна куќа, претпоставам, кај што ти си израснала. Да, ние живееме во издвор. Тоа се две куќи. Аха. Практично јас кога се разведов, ние немавме, јас и моите деца немавме каде да одиме и отидовме, нас не прибра моите. И таа куќа оние реновираа претходно и практично ни пружија на нас се што требаше, не дадоа кров над глава. Таа куќа е реновирана од нивните пензионерски средства. Ни дадоа куќа. Значи, ни дадоа каде да се сместиме. Без другата, апсолутно. Другата куќа, која што изгоре до пепел, ние сме практично влез до влез. Можеше и другата куќа да отиде вака. Работата е што таа што е семејната куќа, што беше околу 260 квадрати, тоа е штета над 300.000 евра. Сигурно. Мислам, само квадрати. Се им отиде на луѓето. Остана по еден пар гаќи и по пижами. Еден од најголемите пожари во Македонија. 5 противпожарни коли гасеа температура до 3000 степени. Јас влегов 2 пати пред да влезе противпожарната, што сакав да го спасам мачето. Мачката остана внатре, 13 годишна. Се извинувам на публиката, но ние сакаме многу животни. Во моментов имаме 3. Така да, јас влегов 2 пати, едва и жива глава спасив. Едва и моите жива глава спасија, затоа што тоа е подмолно влегува во 7:10 наутро. Мајка ми среќа што се разбуди дим. Таму децата мои спијат. Значи, јас имам проби представи, јас сум сингл мам. Значи, јас сум самохрана мајка. Одам и работам. И оставам. Претходната вечер беа и само се вратив од представа или од стендап, не знам, веќе заборавив што имав. Ги земам од дома и викам, ајде, ги разбудив 12:01, затоа што ние знаеме до доцна да седиме со моите. Тоа е една куќа. Таму се моите спомени. Јас таму сум се родила. Таму мина проде. Таму другите 2 внуки живеат. Значи, кога доаѓаат од Англија. Сакам да кажам дека тоа е моја куќа. И буквално пепел. Причините, официјално има ли кои се причините за да, Крим полиција дојде, вела дека не грежа човечка, вела дека не е ниту апарат. Работата е во известни кабли кои што се структурално не се одговорност на
на Евана, туку со одговорност на она инсталација која што вие спроведуваат до куќа. Значи, но, што се случува? Не може да потврдат од каде и што е, но се исклучува дека е човечка негрижа, што нас не е особено битно. Затоа што не сме заборавиле апарат, не била наша небрежност, поготово тоа за пензионери. Вие знаете дека кога си пензионер во прашање ни бойлер не уклучуваш затоа што е скапа струјата. Многу одговорни се моите родители. Значи не е човечка грешка? Не. Така требало да биде. Ајде тоа така да го кажеме. Дека така... Си се вратила по мачето. Има ли нешто што... Што спасивме? Не, што посебно ти е... Битно е твоите се децата, се разбира како што треба. Фала му на Бога. Да. Нешто што, останало внатре, зашто посебно ти е... Не премногу... Цела библиографија моја. Мајка ми ја складираше, значи секаде. Ја тоа клипинг не правам. Јас ќе излезам во весник и го фрлам весникот. Ја филм кај што сум снимала, телевизиски серии, вртелешки, никогаш не гледам. Не се гледам. Тоа се отиде. А таа се си? Она се прибираше, цел мој клипинг, мониторинг, тоа се отиде. Да беше само тоа, се отиде друго. Фотографии, кога случајно најдовме 10-20 со сестра ми, се израдувавме. Немаме веќе фотографии ни од бебиња. Ништо нема. Нема. Пепел. 9/11, ја викам, ова ви е World Trade Center. Фотографиите кои што ги направив, тоа беше 9/11. Невидено. Јас знам дека има пожари, али ова беше буквално хаварија. Да се чудиш. И тоа стихино како се ширеше пожарот, прво дими и не можеа ни да отворат кров, дека тоа беше добро изолирана куќа. И среќа што немаше, што се разбудивме, што реално немаше никој жртва. Ќе отиде човек за 5 минути. Јас знам 2 пати кога влегов, едва еднаш ке влегов, па излегов, и вториот пат кога влегов, едва го најдов излезот. Пожарникарите кога дојдоа вика, ти заборави во кисела вода, како се угуши? Ја така ќе отидев. Тоа преку улицата таму подоле, кај што почина студент. Ја така ќе отидев. Значи тоа е невидено. Вака одиш и црно и не можеш, ти слушаш гласови дека треба да излезеш, не можеш да отидеш, не знаеш кај си. Се случи документарецот на Коста, Стравот, таму ти проговоре за што не само ти си собрал можеби храброст да го кажеш тоа пред камери, него едно од модерните, да кажам, не е болест, ама карактеристики кои што ги има модерниот човек. Кој го видел, кој не е здравје, Боже, нека го погледне, ќе види за што станува збор, имаш и твои изјави така натаму, и сега кога кажуваме дека на некој начин го победуваш стравот за некоја работа. И сега ти се случува директно нешто вакво. Да. Сега си кажеш, тоа за што се плашам? Се плашам за нешто второ, ми се деси нешто трето. Колку полесно е тоа помина, да кажам, преку. Пошто те гледам, здрава права, фала му на Бога, насмеана. Да, здрава во паметот и невиден дух. Значи, после се тоа што ми се случи, затоа јас мислам дека јавните личности треба да имаат една мисија, а тоа е да ги кажат своите стравови, затоа што и другите луѓе имаат исти такви стравови кои што се врзани со депресија, анксиозност. Сигурно. Известни турбуленции каде што ја гребеш во себе, како и да ги дефинирам. Калта ја гребеш. И мислам дека е сосема во ред да го искажеш своето искуство и да го споделиш како такво. Јас го победив стравот со тоа што се соочив со сама себе, затоа јас најчесто велам, јас имам само страв од самата себе. Оти само на самата себе не можам да си одговорам на некои прашања кои што многу често ги поставувам. Самата си ги поставувам. И потоа се случува ова што се случува. И си викаш, окей, зошто? Значи, која е причината, која што... И се си има своје зошто. Може ови требало вака да биде, за да одиш уште напред. Сметаш дека ниту една проба не откажав представа, не откажав стендап. На 11 беше пожарот, јас на 14 или на 14 понеделникот отидов во Виница на отварање на театар на комедија со нов стендап. Напишав нов материјал за стендап и отидов во Виница, патував и се вратив. Ништо не откажав, ниту проба, ниту представа, представите ми се распродадени. Не е фер кон публиката, јас имам таква професија и
имав стендап и од тогаш имам одиграно уште 2 стендапа, мислам, или 3. Нема кој излегуваш на сцена, мораш. Тоа е. Сметаш ли дека ова е една, да кажам, една одлична шанса да им се одолжиш на некој начин на твоите родители, кои што сите ги кажуваат како прекрасни луѓе, јас лично не ги познавам, кои што биле со тебе и кога си се земала, и кога си се развела, и со дечињата, и буквално се. Да, секогаш се со мене и мислам затоа и јас реков дека се ќе направам за моите родители, кои што заслужиле и многу повеќе, а најмалку заслужиле на 70 години да не остават, о Боже Господе, да бидат без својот дом. И тоа е најсуровото. Ти, знаеш како јас секогаш велам, тебе кога добри ни правиш, треба добро да ти се враќа. А си вела, може треба да сме малку лоши, па да газиме се пред себе, може нема толку да страдаме. Ама тоа така си скроен. Ние не сме така скроени. Не сме така скроени, да. Многу пати сме помислеле така, од денес друг, ама не. На 11 мислам дека ќе имаме супер журка, ќе ги разбудиме оние кои што треба да се разбудат и дека малку од малку ќе бидеме хумани. Пред крај, да не забораваме. Кажавме 11. Карти има во Савана, туристичка агенција, да. Како луѓето да дојдат до карти, по која цена да ги купат и како помага? Да, по 500 денари се картите според совет на луѓе кои што веќе во последно време правеле такви ивенти. Добро. Има ивент страна на Facebook, мојот профил Весна Беби Мама Петрушевска е отворен за сите Facebook, одамна е отворен за сите. И има ивент на Facebook каде што може да ги видат сите детали. Мене може да ми пишат ако сакат, нема проблем. Кешки да дојдат, ќе биде супер журка, ќе се забавуваат. Од 20? Од колку часот? Од 20 часот на 11 универзална сала. Тој ден е роден ден и на Мина. Многу случајно. Затоа те прашав ја што е работа со детето. Ама многу случајно излезе, многу случајно излезе. Мене отпосле ми текна во целата паника, гужва дека... 11 ноември, а? Да. И кажи ми сега што си актуелно на професионално поле. Што прави? Знам дека денес како се договаравме ми рече дека некаде патуваш, имаш работа. Да, одам за Радовиш, имам стендап во Радовиш. Идат проби со вагинални монолози, обновуваме вагинални монолози јас, Тања Кочовски, Ирена Ристич. Режисер е сега Нела Витошевиќ и многу сме среќни затоа што сме таа екипа. Некаде до средина на декември треба да има премиера вагинални монолози. Вечната куќа за отварање на новиот театар во режија на Дејан Пројковски веќе е во тек. И таму имам проби. И имам стендап низ Македонија. Во Скопје? Скопје не сакам да правам сега, за сега ќе правам после Нова година. Така? Да, го чекам новиот театар за да може на таа сцена, на малата, во новиот објект, во новиот МНТ, таму има една исклучително баш сцена за стендап. Таму сакам да правам. Создадена за тоа? Да, баш е за стендап. Таму сакам тоа да го правам во Скопје. Ти благодарам што дојде. Благодарам и на тебе на вниманието. Ете, кажавме што ќе се случува за помалку од една недела, односно во понеделник, така да сите некои што те почитуваат, па и не мора да те почитуваат, а сакаат ти помогнат, нека дојдат и нека бидат дел од она што ќе биде стварно добра журка во. Да, ќе биде супер. Ќе биде. Ете така.